Јас сум ЕУ фундаменталист, но морам да кажам вистината за ЕУ. Ако нешто е валкано и несредено, тоа е Брисел. Тоа е депонија една голема денес, Брисел. Не, тука нема да се согласиме, сега да не ми рече дека ме прекинувам. Па да, повторно ме прекина, секако. Па добро, повели уште еднаш. Може да продолжам? Секако. Ако нешто е корумпирано, тоа се сталинистите во Брисел. Во Брисел има поголема корупција отколку Скопје, околу Македонија. Тука се слагам. Значи, немојте вие да идеализирате таа ЕУ. Ја ќе се борам до крај на животот да влеземе во ЕУ. Зашто тоа е начин за остварување на целите на мојата кауза која се борам. Меѓутоа, реалноста е таа да корупцијата и прљавоста денес извира од Брисел. Затоа ние, ако градиме стандарди, треба малце да се присетиме дека ние имавме и наши на времето домашни стандарди, кои беа далеку повисоки од бриселските. Живеевме во една друга држава во која беше и почисто, а имаше постари камиони. Добро, и а Јанаки, 30 секунди завршуваме. И корупцијата беше послаба.